Огромен дел од документираните снимки на некогашното Радио Велес се предадени во одделението на Државниот архив. Сега архивот располага со снимки од некогашните информативни изданија, започнувајќи од 1958 година па некаде до 2005. Раководителот на одделението на архивот вели дека материјалот е од исклучително значење, бидејќи ги содржи сите настани и случувања од Велес и Велешко во текот на речиси 55 години. Значи, за нас како архив, значи, оваа документација е извонредно богатство како архив, бидејќи во него е содржана за овој период историјата на Велес. Значи, секојдневно во Велес што се случувало од општествено, политичкиот, културниот, образовниот, спортскиот и другиот живот е едноставно како функционирал Велес за овој период. Предавањето на материјалот на некогашното Радио Велес во архивот се реализираше со помош на вработените во радиото кои се потрудиле снимките да не исчезнат. Во претстојниот период од архивот имаат намера да го обезбедат и останатиот материјал кој е сочуван од долгогодишната работа на Радио Велес. Во соработка со поранешните вработени на Радио Велес направивме напор да ја преземеме и да го преземеме останатиот дел од документацијата, меѓутоа сега во снимени, значи во аудио форма, значи тоа се на ленти снимано. Првично избројавме некаде имаме над 150 ленти, значи над 150 ленти. Со оглед на тоа дека материјалот е зачуван на ленти, кои се речиси целосно неупотребливи за новата технологија, сега ќе се пристапи кон изнаоѓање начин снимките да се стават на некој од новите носачи на звук. За таа цел раководството ќе побара помош и поддршка од Министерството за култура и сите останати институции кои би можеле да помогнат во намерата. Би се поставило прашањето што со овие ленти, бидејќи лентите како ленти, значи, не ни кажува ништо, доколку сето тоа согласно техниката која што постои сега, значи, не може да бидат искористени тие, бидејќи тие се оние во готови, така да речем. Ќе мора ние како архив, значи, да изготвиме проект соодветен, исто преку Министерството за култура, да се обезбедат средства, да се симни сето тоа, значи, од тој вид на техника, на најнов вид на техника, да може сето тоа што е снимено да биде достапно како за новинарите, така за научната дејност, бидејќи ако не го сториме тоа, значи, ништо не сме направиле. Првите материјали од Радио Велес беа предадени во архивот во 2009 година, кога беа обезбедени околу 140 архивски кутии.